Смртта и закупувањето на моето милиниче, моето куче минатата година беше едно од најтравматичните искуства во мојот живот. Затоа што едноставно во нашата држава нема можност низ тоа да се помине на еден достоинствен начин. Значи го добивме во црна кеса и сами моравме се погрижиме за тоа што ќе се прави со неговото тело. Го однесовме на водно, каде што сите знаеме дека е во принцип гробишта за милиници, пошто тие што немаат можност во двор да ги закопаат, ги носат на водно. И беше ужасен ден, врнеше дожд, имаше многу кал и ни сето тоа моравме да поминеме сами, да копаме, да го закопаме. Затоа што едноставно немаше друго решение. Мојот шок и нешто најмногу ме погоди што сватив во тој момент дека каде јас сега ќе го носам моето починато кутре, каде јас ќе го закопам. Сватив дека нема гробница за миленичиња и дека не сум само јас која што сум се нашла во таква ситуација, дека сигурно има многу луѓе кои што се нашле во ситуација каде што немаат сега каде да ги носат. Нажалост бев принуден тоа да го направам во сопствениот двор, да копам длабока дупка, да го закопам, за да знам утре дека мојот миленик е тука и дека нема некој да му текне да го купи тоа место или да изгради нешто врз самото тоа. Според закон ние треба тоа да го пријавиме на ветеринарот каде што ни е чипирано куќето, да пријавиме дека нашето куќе починало, ветеринарот да повика јавно градско предпријатие во моментов ЕДП Лајка, каде што тие би го отстраниле како леш, а подоцна би го предале на Дрисла, каде што би завршил во голема гробница, каде што би завршиле сите општо животни, дали се бездомни, дали се од фарми или било каде, завршуваат таму. Моце е нехумано и нема тука никаква емпатија за твојот миленик го фрлиш на таква групна гробница. Јавно предпријатие Лајка има склучено договор со јавно предпријатие Дрисла Скопје за одлагање на лешевите од угинатите кучиња. Дрисла располага со посебна гробна јама за угинати животни и моментално е единствената опција за одлагање на лешеви од животни. Бидејќи му откажа бубризите, имаше 12 години, го однесовме на ветеринар и од таму ни го дадоа во црна кеса. Не добивме воопшто понуда да нешто да се направи од страна на ветеринарот, но и да добиевме немаше да ја прифатиме, затоа што знаеме дека ветеринарите ги носат на депонија, затоа што едноставно не постои друг начин. Буквално како да сум голем криминалец, така се чувствував. Отидов на земјиштето, помина човек во моментот кој што беше шокиран што јас правам, кога виде дека сакам да го закопам, кога му кажа дека сакам го закопам своето милениче, буквално ми кажа дека не сум нормална, и дека сум некој кој што треба да се лечи. Граѓаните се принудени, како и јас самиот се ставам во сите тие, да ги закупуваме кучињата по водно, покрај река, некаде што нема да не видат. Се сноѓаме се до тоа да го направиме на места каде што ние знаеме дека е закопан нашиот миленик, а подоцна дали на тоа место ќе се изгради нешто или некој ќе помине со бајер и не можеш да знаеш. Она што посебно загрижува е дека и покрај зголемувањето на бројот на домашни миленици во нашата земја и нивното значење за нивните сопственици, се уште ниту државата, а уште помалку локалните самоуправи најавиле или направиле некаква иницијатива за хуман и цивилизиран начин на нивен третман после нивната смрт. Можеме да кажеме и самите се смести дека тоа не е нормално, кога би го гледале тоа од страна на здравствен аспект, тоа не е нормално, не можам да кажам дека сум направил нешто добро, а во ситуација кај што немаш избор, може да се снајдеш и да направиш нешто што ќе биде да си олесниш самиот себе, да си олесниш
своите емоции, едноставно да знаеш дека си му нашол некој вечно поделувалиште на својот миленик и да е сигурен тука.